Си биле две врапци, си седеле на некоја гранка, праеле муавет, нешто секојдневно, класика. Маалските муавети, и едно вика: „Еј, гори“, вика, „пожар онде, нешто лом“, вика. Друго гледа: „Да, бе“, вика, „види вувна куќана.“ Вика: „Идам ја да спасувам, ај со мене да гасиме.“ „Каде, бе“, вика, „што ќе гасиме ние два врапца?“ „Доаѓаш, не доаѓаш, ја терам.“ Фиу, метак, вика, се вувнал едниов. До прво вирче, напунил кљунот. Над куќата што гори, пљуц, пљуц, два пати пљуцнал. Потрошил тоа залихите, метак, до вирчето уште една тура. Пунење кљунот, пак назад враќање на кровот. У сред оган, пљуц, пљуц, два-три пати тоа што собрал. Се преморил, душа нема, фап, се паркира назад на гранкава кај ортаков. Лом целиот потрошен, снага нема, брефта. И он му вика: „Што направи, бе?“ Вика: „Бетер она се распали“, вика, „гори“, вика. „Што може“, вика, „ти да помогнеш со две пљуцки“, вика, „вода?“ Вика: „Бе, помогнал, не помогнал“, вика, „бар знам на која страна припаѓам. Па сеа“, вика, „види вие на која сте и размислете.“ Добро вечер, комшо, поздрав. Тоа е за денес, моја дневна доза мотивациоза. Секое добро, поздрав и бистра од ваш неверен рибар, Аки Рибар.